Неспособната влада на СДС тргна да ја уништува и Спортската академија. Сѐ уште нема никакво објаснување зошто за директор на академијата поставија лице кое нема никаква врска со спортот. Ова не е кадровска политика, туку лотарија за задоволување на внатрепартиски и меѓупартиски интереси на сметка на државата и граѓаните. Дали следењето спорт на телевизија од страна на професорот по историја Владимир Лазаревски е главниот адут за да му биде доделена раководна позиција на спортска институција, каде се школуваат и обучуваат идните македонски најдобри спортисти? Дали можеби е докажан ракометар или пак можеби е докажан кошаркар? Не знаеме во кој спорт се има докажано. Ниту пак знаеме со кој спортски клуб или спортска институција успешно има менаџирано Лазаревски во минатото, за да биде компетентен да ја води оваа академија. Младите македонски спортски надежи заслужуваат да ги води докажан спортист и лице кое професионално и на високо ниво може да ја води оваа академија. Да сакаат да бидат историчари, ќе се запишаа на историја, а не на Спортската академија. Ваквиот непрофесионален потег на СДС може да ја блокира работата на академијата и со тоа сериозно да се загрози иднината на македонскиот спорт.